Се подобрува состојбата со водоснабдувањето во туристичката населба Беровско езеро. Објавен е повик за избор на најповолен економски оператор за изведување на проектот реконструкција на водоводна линија, дел од секундарната водоводна мрежа и поврзување на нов резервуар со примарна водоводна мрежа во туристичката населба Беровско езеро во општина Берово. Проектот ќе понуди решавање на долгогодишниот проблем со водоснабдувањето во оваа населба, а ќе се изгради помеѓу веќе постоечките резервуари. Реши долгогодишниот проблем околу недостиг на доволна количина на вода, особено во летните месеци, на собствениците на приватни види и туристички капацитети на туристичката населба Беровско езеро. Инвестицијата е поддржана финански од Европската банка за Европската инвестиционна банка, а таму е тендер го спроведува, изборот на најповолен економски оператор и надзорот е обврска на Министерството за транспорт и врски, додека општината има свое буџетско учество кое ќе зависи од висината на склучениот договор со економскиот оператор. Со зголемувањето на населбата и се поголемиот број на корисници, зголемена е и потребата од вода, со што постојниот капацитет не е доволно за да ги задоволи потребите на сите корисници. Населбата во моментот има дел од секундарната мрежа, но со новата линија ќе се обезбедат количини со кои ќе се покрие преостанатиот дел од населбата и домакинствата, истакна градоначалникот Пекески. Самиот прв предвидува изработка на водоводната мрежа во повеќе фази. Значи, првата фаза ќе ги опати оние подрачја од населбата, оние делови каде што имаме најголема густина моментално на вили и капацитети приватни и за сместување, а кон останатите ќе бидат оставени крак, отворени шахти со можност за останатите фази, останатите краси од населбата која со тек на време имаме урбанизација која предвидува нивно проширување, со проширувањето паралелно да се зголемува и должината на самата водоводна мрежа. Проектот е истакнат како приоритети на средбата со граѓани, кои што градоначалникот Пекевски ги оствари во процесот пред креирање на буџетот за 2021 година. Средствата во износ од околу 10 милиони денари се обезбедени од Европска инвестициона банка и владата на Република Северна Македонија, а целокупната постапка се спроведува преку Министерството за транспорт и врски.